никакво образложение, не ми беше никакво, ништо образложено, зошто не ми се продолжува договорот, а на мое место беа донесени двајца надворешни колеги, физиотерапевти. А за пред два дена, значи на 16-ти, пред три дена, да донесат уште една плус нова колешка. Креираат криминални мотивирани политички вработувања. Вработуваат свои неспособни лепачи на плакати, послушници, полтрони, нивни гласачи. А каде е нашата младина? Што направевме? Избркавме. Не ние, демократи, не народот. Избркаа овие злосторници кои што владеат 32 години. Бидејќи сме ние демократи, затоа се бориме против ова. Сакаме младите да останат овде, да ја градат нашата економија, здравството, образованието, инфраструктурата, спортот, културата.